Чудно е што Ковачевски денеска држи состаноци за предлози што предходно ги одби, што е доказ за негова погрешна проценка. Би требало да поднесе оставка и заради тоа, и заради сите кризи во кои што ја втурна Македонија. Нервозата е во СДС, затоа што Дуи оди во опозиција, и дел од разумните во таа партија знаат дека ВМРО-ДПМНЕ ќе води безкомпромисна борба со криминалот во сите редови. Ако не грешеле, не треба ниту да се нервозни. Очекуваме Ковачевски да си поднесе оставка.